Има напредок на отворените прашања, но тоа е недоволно и не можеме да одобриме рамката за преговори. Ова го изјави министерката за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захаријева по вчерашната средба со Димитров и Османи во Берлин. Таа рече дека Македонија изминатава година го крши договорот за пријателство, а како едно од барањата го наведе и тоа, нашата земја да не го покренува прашањето на малцинствата во меѓународните организации. Непризнаването на историческа бестина има сериозно отражение во сегашноста. Приобността, изразявайки се в малцинствени претенции. Така че това е една от много важните червени линии на България по този отношение на изпълнение на договора. Во врска со прашањето на македонскиот јазик, Захаријева истакна дека имало две понуди од македонската страна, но ниту една не била доволна за Софија. Отново подчертахме, че има два варианта или да използваме формата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна. Не сме в състояние да одобриме, да кажем, тази преговорна рамка, но работим активно и с германското председателство, и с колегите от Република Северна Македония за отразяване на оставащите изисквания на България в преговорната рамка. Антонио Милошовски за утре закажа Собраниската комисија за надворешни работи, на која, како што истакна, ќе се расправа за утврдување на националниот став за позициите на официјална Софија по однос на македонските евроинтеграции. Собранието на Република Македонија требаше до сега, но не е касно ни утре, да имаат заеднички став, со кој што ќе се осуди меморандумот од официјална Софија како историски анахронизам. Ако ние имаме таков собраниски став, ќе биде и за нашите представници полесно во било кои преговори, бидејќи како што гледаме, Захаријева се повикува на ставовите на Бугарското народно собрание и истите ги застапува и во Берлин и во Брисел. Советот на министри треба да се одржи на 10 ноември, на која треба да се утврди преговарачката рамка, а првата меѓувладена конференција се планира да се одржи во декември.